jednom. Од цела Европа, кои што замислете, за време на опсадата на Сараево во 1992 до 1995 година се организирале сафари тури богаташи од Италија, Англија, Германија, Франција, уште неколку европски земји, Холандија, кои што доаѓале организирано сафари тури, зборам, слушате му убаво, кои што доаѓале организирано во Сараево, тоест во ридовите околу Сараево и планините, плаќале огромни пари за да им биде дозволено од српските снајперисти од дозгора да пукаат со снајперски оган, со снајперски пушки, значи со оптички нишани пушки, да пукаат во голораките невини жители на Сараево кои што претрчувале доле по улиците на Сараево одејќи да купат леп или да земат канистер вода за да можат да преживеат наредните 2-3 дена скриени во подрум. Главниот виновник, иако понанешна градоначалничка на Сараево го објави ово уште пред многу години дека се случувало, а беше кажано од одредени сведоци. Вистина била. Главниот виновник која придвижи оваа истрага е словенешки режисер, заборев сега како се викаше, кој што во 2022 година направи еден документарен филм кој одекна силно очигледно низ Европа и се вика филмот Сараево Сафари. Зупанчич мислам дека се презива режисерот. Небитно. Тоа беше тригер во Италија да се отвори истрагата, која што е сега негде во завршна фаза и резултатите од неа најверојатно ќе бидат страотни. И јас сум за тоа, доколку некоја виша сила тоа не го спречи, да се објават имињата на сите оние илјадници, туристи, снајпер туристи, кои што плаќале огромни пари да дојдат во Сараево и од позициите на српските паравојни формации, со снајпер да пукаат во голораките граѓани на Сараево. Ово е уште една потврда зошто многу од нас остана, како да кажам, обсесија и мистерија она што се случуваше со граѓанската војна во Југославија и на каков начин беше уништена една стабилна држава која што имаше просперитет. И сега зборува колку во тоа време југословените немале шанси да се одбранат од она кој некој друг им го замислил, кој некој друг добро го испланирал. Тоа народите кои што живеа во таа Југославија го платија со преку 120.000 жртви таа граѓанска војна. И да не зборам за ред вакви други злосторства кои што се случува на територијата на некогашна Југославија за време на граѓанската војна. Да не зборувам за многу случаи насилување каде што без разлика од која националност биле киднапирани, заробувани жени, често пати, многу пати неполнолетни девојчиња биле нудени како секс робје или како проститутки на странци, дојдени во разни мисии во тоа време во Југославија, па дури и нудени и, како што реков, како секс робинки надвор од државата на им, од надвор од територијата на тогаш веќе распадната Југославија и кој знае како завршиле нивните животи, некои успеале да се спасат, некои не. Не само што го спомнав колку е човештвото непоправливо, колку на солидарност од богатите кон сиромашните лицемерна во многу случаи, колку многу од нив воопшто немаат развиено сенс за солидарност и емпатија, напротив. И колку една држава мора да води сметка и за овие интеракции внатре, ако сака да не дојде до некои немили настани кои што утре би ја растргнале, како што е во моментов растргната Америка, толку поделена како што не била никогаш претходно, ситуација, состојба која што моја предпоставка е дека кога тогаш ќе заврши со граѓанска војна. Како што ќе се случи, тоа е вториот дел од мојот коментар на оваа моја втора приказна, како што ќе се случи со многу други држави во Европа, што ќе ја платат цената на она што го направија по рушењето на Берлинскиот зид, со падот на Чаушеску во Романија, со граѓанската војна во Југославија и се она што со перестројката во Русија и се она што следеше во црните 90-ти години, кое што заврши со НАТО агресијата врз Србија, а потоа и со агресијата врз Македонија во 2001, кога Македонија
под притисок да не ја изгубиме целосно, да не се подели. Уште тогаш доби некоја Франкенштейн форма на некоја држава која што бејрутизирана држава, која што разни етнички заедници поставуваат услови и фактички уценуваат или се уценуваат меѓу себе за да поделат власта, да поделат моќта нормално на штета на обичните граѓани. Вториот коментар или заклучок од оваа моја втора приказна е тоа дека Европа и Америка ќе плати голема цена за она што го направи во некогашна Југославија. Токму за овие работи кои што се уште се отвараат, тука ќе опоставам прашањето зошто уште ништо не се отвара за војната во Македонија 2001. Зошто е тоа се уште табу тема, нешто што не смеш да го пипнеш, не смеш да чекнеш подлабоко, нешто зашто не смее да се направи театарска представа, кај што ќе или да се сними филм, кај што ќе се добијат соодветни документи да прочепкаш тамо, да изанализираш, да проучиш, па да направиш, појма немам, како што се случуваше тоа во Босна. Многу досија беа отворени во врска со таа валкана војна што се случуваше во Босна која се распадеше Југославија, особено при опсадата на Сарајево. Гледате уште какви работи излегуваат. Зошто ке нас упорно се туркаат некои работи по тепих и не смеат некои работи да се дознаат? Тоа нашиот кроток македонски народ, мирен, кој што многу научи, многу да не прашува, може би еден ден треба да се одважи да побара одговори на многу прашања што всушност се случи во 2001 година во Македонија. Јако не е на многу нас и јасно што се случи. Сакам да кажам, пак се навраќам и пак бегам од темата. По оваа истрага што се одвива во Италија, во Милано, беше отворена за снајпер туризмот од 1992 до 1995 година во опседнатото Сараево. Треба да бидат свесни бирократијата во Европската Унија, самата Европска Унија, дека она што ќе им се случи ќе бидат низ за граѓански војни, кои што ќе почнат со страотни немири, предизвикани од мигрантите најчесто тамо, од тие сите структури, кои што политички коректната Европа, не учејќи ја, не научувајќи ја приказната од Титова Југославија, од она што се случуваше по смртта на Тито, мислеа дека со истите тие финти на соживот, братство, единство или политичка коректност или како сакате наречете ги, со тие сите синтагми, се направија паметни, фактички се убија со сопствениот пиштол, со куршумот што сами си го ставија, си го уфрлија во цевката на пиштолот. Фактички, со она што не успеа да го направи Југославија за да остане цела, проблемот на конституирање на нацијата, што не го заврши до крај, Европа ја направи, Европската Унија направи истата грешка, населувајќи стотици милиони мигранти дојдени од други простори цивилизацијски, културни, цивилизации кои се градени на малце поинакви вредности од јудео-христијанските на кои што е втемелена Европа, и сега го имаат она што го имаат, и допрва ќе го имаат тоа што не сакаат да го имаат. Ќе видат како е сите тие членки во Унијата, да, тука ќе ја споменаме Бугарија, како е кој ќе ти заигра мечката во сопствениот двор. И тој филм ќе си го гледате и ќе ја платите цената на тоа што втурнавте во несреќа милиони луѓе на почетокот на 90-тите, само за да ги остварите своите геополитички цели, нормално инструирани од во тоа време најмоćната држава во светот, Соединетите Американски држави. Поздрав до Зоран Мандани, како се вика, да не му избегаат богаташиве сега по Флорида, по Тексас, од Њујорк, да може бесплатно градинка децата да учат тамо, да можат бесплатно да се хранат и да живеат поевтино, нели, у тој мегаполис, како се вика. Исто така, поздрав и до нашиот градоначалник, да се обиде барем една работа да спроведе од ова е добра идеја на овој на Зоран, наш од Њујорк. Скопје може би е време да се формира свој, ако е тоа возможно, не знам, би требало да биде, ланец од овие прехрамбени маркети или како ќе се наречат, и да се стопира галопот на ова што се случува со недвижнините во овој град. Чинише Осло, чинише Њујорк, чинише Токио, чинише Шангај, Пекинг. Поскапи, летос една пријателка во Мадрид живее 20 години, живее таму, вика, поскапи у Скопје да купиш, вика, стан у центар него у Мадрид. Ви се верували, бе? Ви се верували, до кај стигнавме? Али, ај.
Понекогаш знам џабе да се збори, битно е да се каже нешто, а од друга страна што вреди. Кога на еден мој колега кој рецитирал, кажал некоја песна, нева да го именувам, у Белград по повод некој роден ден на Тито и глумци од драмски театар и рецитира песна, нормално на македонски, некоја појма немам која песна, и искача овој пун себе, да Тито седи таму у публика негде, појма немам која сала било тоа таму у Белград. И искача он пун со енергија, колегава, и почне да се рецитира: чекаш ли ме, Јано, чекаш ли ме, душо? И некој од публика отвори ред: ма ко те чека, ко ти ебем, матер, ово е рипнал од стела да го тепа доле, му ја ебал рецитацијата. Чекаш ли ме, ма ко те чека, ко ти ебем, матер? Некој е будала, отвори, тука Тито седат сите горе таму. Луда работа. Така да и ова моја, сијаде, говна, овие некој сим седи, вака сега, ма ко те слуша, ко ти ебе, матер? Ај, чао.